Насере Штреф е обвинет за убиството на матурантот Ангел Петковски, не седна во обвинителна клупа. Стартот се одложи бидејќи неговиот адвокат имал друго судење до организиран криминал, а е Штреф не беше донесен од затворот во Шутка. Но судницата беше преполна, роднини, медиуми, невладини. Родителите на Ангел беа само на еден метар од таткото на Насер. Скршени се од болка. Ова е голема трагедија, вели нивниот адвокат. Тешко е, можете да замислите да изгубите син на 19 години, на 18 години. Трагично. И ден денес не може да се соземат ги видовте во судница. Постапката течеше коректно и релативно брзо со оглед на настанот. Обвинението е подигнато и сега ќе видиме како ќе се одвива целиот настан во судницата. Одбраната се подготвува да ги урне позициите на обвинителството и најави дека ќе предлага сведоци и вештачење за да ги дискредитира доказите на обвинителството. Но дали е Штрефи и на судењето ќе тврди дека убиството било во самоодбрана. Новиот адвокат засега не открива, но апелира на случајот да не му се дава меѓуетничка димензија. Во овој момент нема да изнесам стратегијата на одбрана, која што ја зацртавме како одбрана, односно теоријата на случајот ќе ви биде презентиран на првото рочиште за главна расправа. Не сме и не може никако поинако да се даде било каква меѓуетничка тензија или конотација на овој кривично правен настан, просто секој ден ни се случуваат слични или пострашни или помалку страшни работи, така што не смееме да се допуштиме како јавност да дадеме сосема друга димензија на овој случај. Ножот со кој бил убиен матурантот во мај годинава не е пронајден. Дали се гледа моментот на убиството на снимката од очната болница во Ѓорче, никој официјално не открива, но видеото ќе биде презентирано на судењето како доказен материјал. По убиството на младиот ангел, жителите на Ѓорче револтот го излеаа на улиците преку протести. Дел од нив се судрија со полицијата, горе и неколку дуќани.